По повеќе од 30 години жителите од Штипската населба Пелтеково и Мање ќе добијат асфалт. Од ден е започнато асфалтирањето на останатите неколку улици во оваа населба кои не беа завршени минатата година. Целата инвестиција е во износ од 5,5 милиони денари, пари обезбедени од буџетот на општина Штип. Овде ќе се асфалтираат вкупно 7500 метри квадратни асфалт, асфалтни улици. Вкупната вредност е околу 5,5 милиони денари, обезбедени од буџетот на општина Штип. Значи ова е трет пат како општина Штип асфалтира улици во населбите Пелтеково имање, Дузлачки рид и Света Недела. Сето ова е по барање на жителите, значи во првиот наврат беа главните улици, потоа некои поспоредни, сега веќе и последните улички до секоја куќа, бидејќи овде куќите веќе, што знаете, со закон за легализација се легализирани и овие жители заслужуваат да имаат асфалтни улици. За време на викендов продолжува градежната офанзива. Во централното градско подрачје ќе се асфалтираат две улици кои се доста оштетени. Веќе е завршена тендерската постапка за асфалтирање на уличките Лисец и Личка. Овде изведувач ќе биде КОП инженери кон Скопје и се очекува викендот да започне со реконструкција на овие улици. Во завршна фаза се уште десетина тендерски постапки за асфалтирање на улици во градот и во неколку штипски села.